Kovač, provizije od doverljive izdelki na tajni smetki. Na prv pogled, to bi moželo da se primjeni za ovaj tranzicijski period, voreći si značajan del od novosuzdadenite kapitalistički državi vo jugoistočna Evropa. Međutim, ako ga toak je dobije prizvuk na ovo makedonsko tlo, во која се повеќе сме сведоци на политички примитивизам во меѓусебната комуникација на политичките елити, веќе ви станува јасно дека не се работи само за огромни суми, за тајни конта во јавни сделки или тајни сделки, туку се работи за очигледна мимикрија во која луѓето ги лажат со својата честност, култивираност, политичка итрина и така натаму. Во секој случај, ова е недела во која пуч и вистината се вкрстуваат. Час едни излегуваат од суд, час други влегуваат во суд. Политичкиот казан врие и не е известно воопшто како ќе заврши. Остана на почетокот сумневањето што се крие за така речената израелска донација или провизија, како и да сакате да ја насловите. Мои вечерашни гости се со мала задршка на почетокот, дека ние се определивме, освен генералниот партиски бипатризам кој важи, да ги повикуваме веќе и луѓето, поединци кои имаат и лидерска, и политичка, и аналитичка перцепција. Од тие причини вече во студиото е Иван Величковски, лидер на Либерално-демократската партија. Добро вечер, Величковски. И стандардно политички аналитичари професори Миодрек Лабович, професор, и Алберт Хани, активист во невладиниот сектор. Може би направив малку поголема провокација, не знам дали од тоа можете нешто да отфрлите или да дадите, но Величковски, вие бевте во она комисија за контрола на државна безбедност и која го гледаше така речениот договор за со префиксот државна тајна за прифаќање на сделката од Израел. Постоеше ли воопшто провизија или донација во тој договор што вие го разгледувавте? Како пратеник на Либералната партија, како заменик председател на комисијата за следење и надзор на работата на ДБК, Военото разузнавање и Агенцијата за разузнавање, како професионалец, како одговорен човек, ќе дозволите да не зборувам за она што е класифицирано како државна тајна, туку ќе веројатно сите ќе очекувате да зборувам за она што не е класифицирано како државна тајна. А како државна тајна не било класифициран никаков договор, ниту сум имал пристап до таков документ, кој што ќе овозможи добивање провизии или определување провизии на странски сметки или на физички лица. Овој одговор го делам на два дела. Прво, многу точно имаше една анализа, и мислам на вестите токму на Телма, и сите они истражувачки новинарски истории кои што ги правевте, по кој е јасно дека Министерството за внатрешни работи, ниту службите во него не можат да депонираат средства надвор од средствата на Народната банка на Република Македонија, тоа можам да го потврдам како точно. И второ, оно што е најлогично прашање. Доколку не Министерство за внатрешни работи, не служба за државна безбедност, обично здружение на граѓани, обично правно лице добие донација, таа донација ќе легне на сметка на поединец, таа донација ќе легне на приватна сметка? Не. Донацијата мора да легне на жиросметката на тоа здружение и слично. Од тие причини сметам дека сосема се оправдани сомненијата за намената, начинот како се нашле таму и воопшто за се тоа што би значило сомневање на јавноста за провизија и за практично спроведување на постапка која е далеко од транспарентна и далеко од законска. Иво Величковски, Либерална партија, се разбира за лапсусот Либерално-демократска е моја, тоа е стандардна шема која се работи за мене, и јас тоа си го припишувам како своја водителска доблест, иако ми е мана. Професор Лабович, како човек кој се занимува долго време со перцепцијата на коруптивноста во обштеството и со детали кои допираат до истражување на
тековите на перење на пари и финансиската полиција. Зошто финансиската полиција не би можела да го истражува текот на парите кога се работи за сомневање, како што е во овој случај прашањето на така речената израелска донација или провизија за сделката која има таен код? Добро вечер, најпрво. Дека би можела, може тоа да го пре. Таа ги има сите, значи, услови и, нали, законски ингредиенции. Меѓутоа, според мене се, значи, овдека постава подлабоко прашање, системско едно прашање. Дали имаме ние, не само според законот, според уставот и според законот, туку онака реално гледам де факто, веќе органи кои што се едноставно способни да го направат тоа, кои што се, затоа што сите ние во целиот овој изминат нели период зборуваме, дека имаме партизирани институции, окупирани институции, заробени, не знам какви институции, девастирани институции. Меѓутоа, јас искрено да ви кажам, очекувам и дека ние во ова, значи, емисија ќе, така да кажем, отвориме едно од нај, ако сакате, круцијалните прашања за оно што значи системско стратешки пристап да се решат нашите најголеми проблеми. А едно од тие како да се направи систем, не само сега овој случај конкретен кој што е актуелен и така натаму, туку сите идни случаи, затоа што ова што се случи, еве според мене представува, не само според мене, веројатно според сите оние кои што се некој начин објективни, така да кажем, експлицитна кулминација на сите овако досегашни, значи, кризи кои што биле цикличните политички кризи. Пазите, ова перманентната системска корупција, перманентниот, ако сакате, да овој институционален тип организиран финансиски криминал. Во, пазите, целиот изминат период овој. Добро, ама тоа е позиција на релативизирање или на алиби ситуација? Не, алиби, не само релативизирање. Само да ме прашам. Велите дека, да, прашање дали имаме институции, што работеше финансиската полиција, што работи антикорупцијската комисија, тоа значи дека ние имаме практична аномија на системот. Е, секи ви одговор. Значи, ова може би има овој привид што ви кати релативизам. Меѓутоа, не сакам јас ниту малку да релативизам стове. Реков дека ова, ако ме слушавте добро, кулминација, експлицитна кулминација на све оно што до сега случило. Меѓутоа, ние да се овој правиме слепи сега при очи и да кажеме дека сега ова се, значи, случувало, а не се случувало помалку или па повеќе, во различен обем, интензитет и во сите, пазете, до сегашни, ако сакате, влади, во целиот овој изминат период, тоа нема да биде реално. Затоа велам, значи, во целиот овој изминат период, ние имаме оно што го реков на самиот почеток, заробени институции, партизирани институции, меѓутоа тоа се, тоа е, значи, еден дел, една, дали ако сакате, димензија. Дали или персоните во институциите? Тоа е многу важна работа. Дали имаме ние експерти, кадри со интегритет кои тоа може да го преземете и да го реализира? Значи, експерти има. Добро. Видите, кадри има. Има тие услови во овој смисла релативно се, не може да кажем, идеални услови во оно што, значи, материјално-техничка, значи, смисла, ова кадровска екипираност, ако сакате, овак законски функции, овластување, надлежности и, значи, сето тоа. Меѓутоа, во оние случаи, кај што имаме ова директна, ако сакате, инволвираност на тие високи партиски структури, тогаш институција нема, затоа што се тие директно зависни. Во ова наша земја, значи, Чомовски, не постои ниту една државна институција, клучна државна институција, не само овие кои што се пазите директно зависни од владата, кои што ги вие спомнете, финансиска полиција, МВР, УИПЦ, тие се директно зависни. Меѓутоа, оние кои што не се, како што е, пазите, Уставниот суд, јавното обвинителство, Државен завод за ревизија, што ја знам, или така натаму да не гредам. И тие се едноставно зависни. Затоа што, видите, гледате, например, Уставниот суд како се овако конституира? Добро, Уставниот суд... Само едаме, да имало... Да... Или пак, или први, јавното обвинителство, еве, јавното обвинителство, да, земете. Чомовско е многу важно, затоа што јавното обвинителство, според новиот закон за кривична постапка, овој представува доминус литис, значи, пазите, клучен фактор во она што, значи, предходна постапка, целокупната предистражна и, ако сакате, истрага. Добро, се согласувам. Таа има, пазите, раководна улога на сите овие органи, па и над самата финансиска полиција. Лабович, ќе се вратиме на обвинителство, Агенцијата за финансиско разузнавање. Имате, апсолутно, да, и тоа е точно. Но
прашањето сега да завршам малку со ова донација и јас би рекол пермутирање на состојбите. Одеднаш не е важна провизијата и сомневањето за криминал или корупција, важно е дека е пробиена тајната. При што, знаете што, не знам што е тајна во тоа што американците им продаваат F-16 и 17 на Рапид и тоа јавно го обзнануваат, дека французите им продаваат најтајни подморници на грците, нели? А дека Јанша настрада токму за такви коруптивни сделки, се разбира малку подосно. Што е сега приоритет? Интересот на вистината? Одлично прашање. Или интересот на поединецот? Одлично прашање. Тука е суштината. Интересот на вистината е основа за да немаме партиски поклопени и персонално поклопени институции. Ако ова биде премолчен, ја затоа го кажав директно мојот сомнеш и она што можам да го кажам, а да не подлежам при тоа на мојата морална обврска да не го прекршам уставот, законот и мојот кодекс. Тајните до кои што и сум имал пристап, се една работа, но она што не е под превезот на тајност, тоа мора да биде кажано и мора ова сомневање експлицитно да биде подвлечено и да се бара институционално санкционирање, а секако ова е воведот и во политичката разврска, ако сака да слободно да кажеме, нова криза. Нема државен интерес кој ќе биде привиткан со велот на државна тајна, кој нема да се врати, а при тоа да нема основа за таква класификација, за потоа да не се врати врз индивидуалните права на поединецот, а ако сакате и врз функционирањето на институциите. Што е државата? Државата е комплекс на институции што ги штити правата и слободите на граѓанинот, што ги спроведува обществените норми. Која е наша обществена норма? Дека можат институциите да функционираат без да се придржуваат до законите, дека можете со мимикрија да правите разни вијугања и парите да завршат, јавни пари да завршат на приватни сметки? Не. И конечно, да ви дадам една илустрација. Оно што можам да го кажам слободно, бидејќи тоа не било под превес на државна тајна. Па јас имам побарано органиграмот, ако сакате на нашата служба за државна безбедност, да биде поставен на веб страната. Органиграмот на Министерството за внатрешни работи и слично. А што е тука страшно? Па вие земете денеска, посетате го сајтот на ЦИА, значи не одам подалеко, таму ќе добиете веројатно најпрецизна статистика во светот за бруто домашно производство, популација, за економски параметри и слично. Убаво кажавте, па набавките не се тајна, но исто така подсетуваме дека набавките цело време беа јасно кажувани и впрочем тие се правени и со присуство на амбасадорите на земјите донатори, бидејќи не сите нели средства се само донација, нешто е купувано, но имате набавки кои што се правени за гранична полиција, за армија, донации од пријателски нели на гардата на Вермонт и слично. Че ги видите на сликани? Председателот, амбасадорот, министерот од надлежното министерство. Во овој случај такво нешто нема. Да не си играме со превезот на државна тајна. Овде имаме фаќање ин флагранте. Имате ли вие, Хани, на ова коментар? Не сум баш компетентен за ова, меѓутоа би сакал јас едноставно не ја разбирам ситуацијата, зашто, например, како е можно шеф на безбедност да преземе, односно да го руши угледот на државата со тоа што ќе навлезе во материја која што е криминогена. Сега, одговорноста треба и кривичарите тука да ја анализират повеќе. Меѓутоа, не е само пробиен, дека е пробиен системот на државата, него пробиени се и нашите вредности. Пробиен е цел систем на вредности на тој начин што ние носиме на позиција луѓе кои што не рефлектираат со криминални действија надвор во светот. Со тоа ние треба да се бавиме овде. Убаво рековте, ги има набавките на секаде, меѓутоа и не се работи за големи пари, 5 милиони не се ништо за една држава. Во секој случај, кога се работи за акт кој што значи криминал, тука треба да се влези во разработување на материјата. Ние се плашиме сите да зборуваме околу тоа, а камо ли да анализираме или да го потегнеме случајот пред јавниот обвинител, за да види што навистина се случувало таму. Што е таа провизија, од каде? Точно. Се е тоа убаво што овој кажа моите, значи соговорници треба да се институциите ангажираат пред јавниот обвинител, кој што реков главен фактор во целата овој претходна постапка, ова што го, значи кажа почетуваниот господин Иван, дека овој првично мора да биде вистината, значи принципот на вистината, правдата, правичноста. Да. Меѓутоа кој не го сака тоа?
него сакат само оние кои што се евентуално, така да кажам, овој директно вмешани во тие работи. Имавме ние случаи во целиот овој изминат период, кај што и со така високи функционери, знаете, тајните швајцарски сметки на од поранешниот председател Црвенковски во она време кога еве ја бев директор. Ако ова актуелна сегашна актуелна власт па за не сакаше да го открие, тоа кој би од неа имал повеќе, значи, мотиви. А меѓутоа освен оној, пазите, проблем што ја го истакнав и што би сакал да се задржиме, сеаки истакнав уште еден друг проблем. Има објективен еден проблем освен оние, да кажеме, субјективни слабости кои што не сакам да ги негирам. Меѓутоа во она што значи овој меѓународен финансиски проблем, перање пари. Видите, причините се малку подлабоки. Видите, кој стои за тие офшор земји? Тоа се, видите, преку обални земји кои што по територија се помали од Македонија. Тие можат овие да бидат пресирани, не како што бевме ние да го смениме уставот 2001, туку за, пазите, овак 100 пати помалку. Значи, време да ги овак подпишат сите меѓународни финансиски овак документи, инструменти и да едноставно немаат. Е, Македонија не го подпиша тој договор. Не го ратификува тој договор за достапност на сметките. Ама гледам дека суставните измени на добар пат сме да станеме офшор држава. Добро, за тоа ќе зборам. Меѓутоа сакам да кажам дека кај овие офшор земји наидуваме на еден, видите, зид перманентно. Значи може да се следат, ја не сум од оние кој што ќе едноставно речат не може да се следат. Значи може, меѓутоа е тоа многу тешко. Лабович, само на зид, молам, професоре, само ова ќе го кажам. А видите, мора да има во овој судска постапка правосилна судска пресуда за определено лице и во таа судска, значи, постапка да се утврди дека токму тие криминални приноси се во, значи, таа и таа банка токму од, видите, тоа и тоа лице, па за да се таму отвори. Тука е прашањето. Има билатерални договори. Прво да се разбереме. Овде се работи, се правим ова за конкретна ситуација. За провизија или донација, што е сомнителна за договор кој има таен код. При што? Не се работи за Белизе. Се работи за банка во држава од Европска Унија. Се работи за оружје или софистицирана опрема. Каде што, ако се тие пари ставаат во функција, без легалитет, е перење на пари, класично. Што чека финансиската полиција? Што чека јавното обвинителство? Тука нема Белизе. Има Унгарија, има Народна банка, има сметки на компанији. Тој тек на парите може да се следи? Значи, во одреден овој степен може да се следи, меѓутоа тоа е, видите, прашање повеќе за нив, адресирано за нив. Ма јас вас ја прашувам, ние водевте финанска полиција? Има едноставно начини, има што се вели можности, значи меѓународно финансиски, така да кажам, овој правни или некои средства, механизми преку кои што се тоа може да се следи. Меѓутоа, зошто не го прават тие, секако дека нивке треба да ги прашат. Значи, две прашања може да постанам, извинете што е прекинал. Прво, зборуваме за политичка волја да функционираат институциите. Како може ние да зборуваме да функционираат институциите, затоа што некој би сакал или не? Тие мора да функционираат, а ние мора да се придржуваме до законите. Значи, една теза. Второ, дозволете во онај политички аспект. Јас лично, еве, немам проблем да кажам дека постојат, да, и правна разрешница, и политичка разрешница. Почетокот, нормалниот почеток на една политичка разрешница ќе беше во Македонија во две можни околности. Ако слушала домашна служба, да поднесат оставка премиерот, министерот за внатрешни, шефот на ДБК. Затоа што го прекршиле законите, ги прекршиле човековите права. Ако слушала странска служба, треба да поднесат оставка по обратен редослед. Шефот на ДБК, министерот за внатрешни и премиерот, бидејќи него спречиле тоа. Сега кога веќе влегуваме во длабочината на сето ова што се, еве да ја држиме презумпцијата на невиноста, наводни разговори на кои види чудо никој не ја спори изворноста, вистинитоста, дури и на засегнатите, ние веќе имаме сосема напуштена политичка и правна логика. Затоа ова веќе мора да се врати назад. Не можеме да одиме со општи декларации и со општи констатации. Мора да се оди на лоцирање и инсистирање на лоцирањето на политичката и правната одговорност. Јас вас да ве прашам. Видите, политичка волја рековте. Меѓутоа, оно што ја го реков на, видите, самиот почнав, системската криза. Системската криза, првичните причини се според мене
Видите, слабите уставно правни решения, кои не се адекватни на специфичните детерминирачки фактори, како што е отсутството на овако демократска традиција, ниската, например, политичка култура, ниската правна свест, посебниот менталитет. Затоа што, видите, сличните уставно-правни и, значи, понатаму законски решения, па и дури послаби од овие во, значи, некој земји со овој поинакви специфични детерминирачки фактори дават одлични резултати. Значи, кај нас не се тие адекватни на значи, овој тип политичка култура, на овој степен на таа, значи, правна свест. Нашиот систем во значи според тие специфични демографски фактори кои што представуваат објективни лимити од кои што зависи секоја една да кажем проект идеја во едно општество дали ќе се оствари или пак нема да се оствари, се пазде клучните тие фактори. И оттука ако ние не направиме таква една квалитативна факторска анализа, ако видите само препишуваме уставни решения, законски решения или во видите најдобар случај што го прават нашите експерти, разбираш, еклектичка некоја синтеза од неколку различни странски законодавства, кои што видите, после тоа прават фијаско. Јас значи, стварно жалам, што овдека не е, значи вечер со нас, вијам би рековте, дека ќе биде почитуваниот значи, колега, овој Каледжиев, кој што ние имавме една така да кажам, преписка околу овој новиот концепт на законот за овако кривична. Добро, да уважиме дека не е тука, дека не може да спори со вашите тези. Мислам дека би било добро да се задржиме на тоа. После три години се со видите жалење морам да констатирам. Тоа е жалосна една, ако сакате сатисфакција, но е жалосна заради тоа што не е во значи корис и ако сакате интерес на она што значи општ интерес на Нова Македонија, бидејќи законот згрешна постапка и видите клучната институција во тој закон јавното мнение се доживеа па се целосен фијаско. И сега истите тие тези за кои што јас платим. Ако е целосно фијаско и ако сме со државен обвинител кој нема легитимитет, кредибилитет, како сака да ја правите? Како ќе излеземе од оваа криза? Тоа е клучното прашање. Во кое, на пример, треба човек да се занимава со мокниците во ово општество? Точно. И во претходното и во сегашното, како сака? Тоа е клучното прашање. Па што правиме? Какво е решението? Па решението според мене е што? Значи, да го смениме Зврлевски или да го смениме обвинителството? Не. Што? Видите, тоа се видите тези кои што ги слушаме многу често. Еве сега и која е вашата теза? Сега ќе ви кажам мојата. Тоа се многу чести тези кои што ги слушаме, само да кажам оставка до и едноставно повикување реформи, решенија да се поднесе оставки, да се едноставно сменат луѓето и овако реформите на што се сведуваат да се донесат нови луѓе, честни луѓе. Со значи тоа што ќе имало значи согласност меѓу сите партии. Тоа се значи според мене краткорочни, ако сакате палиативни, парцијални, површни решенија, затоа што прво да се сите релевантни партии согласат, едноставно невозможно ќе се создаде ситуација пат ситуација. Нели ние знаевме имавме овој проблем околу изборот на овој прв човек на таа собраниска на таа комисија за овако собраниските значи нереди, знаете дека сумеци едва се сложи, а не за видите јавен обвинител кој што во ова ситуација кој што има тешки обвиненија и едната и значи другата страна, сите страни ќе бидат добро, хани сака малце само да го дојдам. И да. Што е според мене решението? Според мене решението е создавање една видите системски вкрстена серија оптимално независни институции од самата извршна власт, но не и пазете апсолутно независна од еден значи поширок сет контролни. Тука ви го читав тој текст и за некој работи што на еден нов квалитативен суштински начин треба да се конституира со представници од клучни сегменти. Но тоа е прашањето на изда. Сега уште сме на ова прашање. Тоа е суштината. За ние можеме да ги само ова да го довршам чест. За етичките кодови и за правната држава. Дијагнозите, само едно ќе ви кажам. Се отприлика тука негде. Горе доле со тоа што ја имам една да кажем разлика, не викам политичка туку овој системска криза која што е нешто суштински различно и која што пазите произлегува од една ова суштински различна перцепција за значи причинско последичните ако сакате поврзаности и пазите нудењето излез решение конкретни за кои што очекувам да зборуваме какви се тие конкретни решенија. Алберт, имаш коментар? Да, сакам да коментирам. Да, зборуваме за политичка одговорност, односно политички одлуки во инкриминирани дела. Мене не ми е јасно. Јас цело време, јас сум правник по вокација, јас цело време сум учел дека ние градиме држава, ние градиме системи кои што не ги заштитуваат правата. Значи и уставот и законите постојат како основа која што може да се користат по мене. Меѓутоа, очигледно е дека најслабата алка е
јавното обвинителство. Има разни системи во светот кои што нудат решенија. Од тоа да јавниот обвинител се избира непосредно од страна на граѓаните, па се до комплетна независност, односно контрола на сите служби што имаат врска со екзекутивата, односно полицијата. Очигледно дека значи судството и јавното обвинителство не само што се најслаба алка, него и се рефлектираат во сите други нивоа. Денеска се соочуваме и со законот за амнестија, кој што има директно врска со ова што денеска сега го само еден момент. Мислам дека за законот за амнестија, тоа е второто прашање. Величковски, ако детектираме дека обвинителството, нели, како институција и како персоналитет не е дефектно, првата асоциација ми доаѓа како Романија одеднаш се справи, па ја земавме и романската антикорупционерка Маковеј како владин советник, а незината наследничка го принуди романскиот министер да си поднесе оставка, токму заради тоа што се пронајдени сите симптоми на корупција. Значи дека ние треба да имаме некоја увезена романска варијанта на интегритет и личност, или сепак дома може да најдеме нешто? Можеме и мораме дома да најдеме, но дозволете уште едно вако согласување со делот тезите кои ќе кажат дека ако главна фаца од која ќе зависи решението и правната разрешница овде е јавниот обвинител, ние тогаш мислам дека од Груевски надолу сите треба да од срам да не излезат од дома недела дена. Не е така. Значи немајте сега да не ги релативизираме работите. Обвинителот, обвинетиот се делови во постапката во кој треба да решава судството. И тоа е успехот и тоа е решението ако сакате и во романската пракса. Значи ви имате судови кои што чии што во основа одлуки нема да бидат доведувани по знак прашање, ама не судови за кои што очигледно како што слушаме сега можете телефонски да се јавите и да си нарачате од пица до лустрација преку судска пресуда. Значи тие работи се веќе таквиот обид за релативизација невозможен. Кој ги храни со информации, факти, натаму, судовите. Да не го игнорираме и оно што беше првиот дел, дали ова била провизија, дали била донација. Значи, за кој легитимитет ние сега зборуваме на институциите воопшто, кога се разбира дека всушност целокупниот изборен процес, кој треба да ја одрази волјата на гласачите, ги измесил институциите врз основа на изборните резултати, кој натаму, од собрание, до влада, до сето оно што го избира и именува владата, комплетно можете да заборавите дека има изборен легитимитет. Значи, одреден формален легалитет во овој момент да, но надвор од техничка улога веќе таму не може да барате ништо повеќе. Од тие причини, ако сакаме ние да зборуваме за суштинска борба со корупцијата, таа ќе се води на сите нивоа. Да, јас се согласувам можеби со некои од тезите кои што беа споменати дека нас не треба практично унакрсна контрола ако сакате да зборуваме. Но и да и се согласувам дека не може да најдете крајно неутрална личност во Македонија која ќе биде по волја на сите политички партии. Но во исто време, волјата на политичките партии секогаш може да биде толку голема и толку силна, доколку тие имаат можност да го контролираат исходот, кој не секогаш изборен, ќе ја одрази волјата на гласачите. Затоа, во услови на комплетно нарушен легитимитет, во услови кога ние денеска веќе не можеме да зборуваме де факто за тоа кое е мнозинство, туку како дошол до тоа мнозинство, сето ова веќе можеме да го заборавиме како, така да кажеме, интелектуално ламентирање. Ние денеска имаме обврска да носиме конкретно одлуки за тоа како да се излегува од кризата, да се нудат решенија. Нормално не ово ова студија одлуки, туку понуда на решенија од кои натаму може да се стигне некаде. Но без системот да тргне и без да се види јасна политичка волја за такво нешто, при што за политичка волја зборувам и за ставови на сите интелектуалци прозвани во јавност и сите кои имаме можност да користиме микрофон во јавноста, без тоа да се види, нема да одиме напред. Нема да ни помогне никој увезен од надвор. Ако може само да видите така, значи, ако е, како што каже почитувањето сегурно, јавниот ми е клучна фаца. Не се работи, овде сикативно така, за ова клучна фаца јавниот обвинител. Ја реков, сите клучни државни институции се зависни од сите наши досегашни влади. Значи, која год сака да земете влада, без да обид, како што рековте вие, да се тоа релативизира, видите, трети пат ке повторам, ова е експлицитна кулминација, затоа што, како што имавме до сега протекна информација, не сме имали па да споредиме, но со оглед на тој проток, ова е најексплицитна кулминација.
Значи таа криза по обем, ако сакате разбеш интензитет и така натаму. Значи нема обицерлатизма, тоа е едно. Второ, значи сите клучни државни институции, Уставниот суд земете го. Значи државната корупција, овој антикорупцијска комисија, Државниот завод за спречување. Па ако сакате судството, судството представува еден од, видите, ретките чомовски, така да кажем, автономни овие сегменти. Разбеш, еманципи, тоа е формално правно, еве, ако сте сигурно го знаете уставот, претпоставувам, тоа е од виде овој формално правен аспект, рече се целосно еманципиран. Но тоа е де факто под, значи, самата контрола на таа извршна власт. Добро, тогаш, ама тоа значи дека... Тоа, видите, зошто? Затоа што останатите сегменти клучни не се еманципирани. Кога би се еманципирале тие, кога би тие биле оптимално независни, не апсолутно независни. Затоа јас велам, значи целата моја теза е дека треба систем во овие наши услови. Затоа што ако ние ако не создадеме систем, и не истото, исто никогаш не може да биде, меѓутоа може да биде полошо или да биде малку, да кажеме, малку подобро. Но овој нема да биде добро. Македонија нема да ги има, пазите, клучните перформанси и конкуренција. Ние немаме конкуренција на ниједно, значи, поле од јавниот живот. Ако нема конкуренција, нема квалитет, ако нема квалитет, знаете, нема развој. Од тука, заради тоа сметам дека, значи, треба се направат, јас што викам, длабоки системски реформи. Чекате, зборувате преку прво уставни измени, а потоа преку таа законска во значи, отвара Лабовиќ едно прашање што е реално политички есеј за интегритетот, а тоа е еманципацијата, персонална и институционална. Меѓутоа, за каква персонална еманципација зборуваме кога ги слушаме примитивните нагони и говори кои распоредуваат суди на улица, од улица, кои му велат вака да се пресуди, во овој правец да се досуди, во кој сосема е известно дека, јас се согласувам со него, дека една политичка гарнитура која во првите 10 години влијаеше врз судството е замената со иста таква, може би, по-монструозна гарнитура, која не го остава ни судството, ни институциите да дишат. Ги персонализираат до ниво на папа, на вожд, на лидер и така натаму. Потребата од мачоизација во македонската политика и во македонските политички елити, генерално, значи, без етнички предзнак, туку во сите овие политички елити таа потреба да се оди по вождот, да се оди по некој кој што е храбар, донесува одлуки сам и ја исправа целата работа и ја средува, доведе до тоа секаде да се бара таква форма на квази лидерство. Па затоа и можете да се случи ова што се случува денеска, да комплетно биде девастирана довербата во судството, инаку професоре да ви кажам, јас сум еден од ретките кои што се спротивставуваше на тоа да воведеме англосаксонска постапка во континентално законодавство со македонска со македонски начин на примена на судската пракса. Ова и во собрание го имам кажано. Но тоа не е доволно. Ние мора да кажеме дека тогаш беше предупредено и тогаш судовите и обвинителството доаѓаат во фаза на поклопување во кој ние денеска, замислете, има упадство како наместо врз основа на правна пракса. Ние имаме упатство од Министерството за правда, врз основа на кој ќе се определи казната за тоа и тоа дело. Значи, тогаш, ајде вак, да одиме директно, бидејќи има потреба од централизација, значи централизмот, очигледно е суштинска потреба на македонските политичари, кои имаат потреба да го диктираат функционирањето на обштеството и на државните сегменти кои треба, нели, да му овозможат на тоа обштество да ги спроведува вредностите. И во услови на таква мачоизација, ви имате нормално гледате сервилност во која луѓето кои треба да бидат страф и трепет врз основа на свој интегритет, всушност стојат во став мирно пред политички функционери. Хани, дали ова мачоизација е идентична и за албанскиот политички фактор? Слична е мојата теза, јас ја нарекувам самопосакувана диктатура. Ја врзувам со по-комплексно ги гледам работите во овој случај. Ја врзувам со традициите и вредностите, односно културата на памтење што ни доаѓа од минатото и со периодот на транзиција, односно од 91-ва навака, од формирање на Македонија. Практично
ниту еден народ во овие региони немал можности, немале можности да водат држава и да се грижат како што се грижеле порано и се грижат ден денеска елитите во другите држави. Ние на некој начин се навикнавме на диктатура, се навикнавме на притисок. И мене да ми се даде можност, може би ке бидам ист како овие денеска, кој што сака се да контролират. Од медиуми, образование, судство, невладини организации, буквално се. Вие не можете да зборувате за култура на демократизација денеска во услови кога ето така се има комплетна политизација на судството. И тоа не е кривица на овие што се денеска на власт, тоа е наследена работа. Тоа е систем кој што веќе разработен. Ние не сме знаели, ние не знаеме друг пат како до држава која што сите ќе сакаме и за која што сите ќе се грижиме. Наследуваме и надградуваме од лошо по лошо правиме. Значи, едните контролира, овие уште повеќе контролираат. Зборуваме за судството, на пример, и поранешната власт, баш пред да си отиде, си ги смени сите суди. Ова беше еден од начините како да се задржи уште контролата. И представуваше голем товар на новата власт, како да се ослободи пак од тие нови суди. И така креидате вие правна несигурност. Правната несигурност е, мислам, за мене најстрашната работа што може да постои во една држава. Да не знаете што ќе ви се случи утре. Во комунизмот барем знаеше, се знаеше, ќе земам плата и ќе одам на одмор. Денеска не знаете дали ќе земате не плата, него дневница, дали ќе ви следува наредниот ден. Почитувани гледачи, следите топ тема. Алберт Хани, активист и аналитичар, Миодрик Лабович, професор, и Иван Величковски, лидер на Либералната партија. Реклами, а веднаш потоа се враќаме на темата која исто така ова недела стана атрактивна. Зошто СДСМ одеднаш ги враќа поривите на 2001 и на хашките случаи во услови кога се подгрева атмосфера, што се крие, например, зад случајот Монстру? Добро, ова анимација, не анимација, ова слика што ја гледате зад мене, која символизира некоја слепа улица, е дело на нашиот Александар Левевски. Но она што го најавив на преминот помеѓу дебатата и ЕПП е прашањето, што Хани мислиш дека го испровоцира СДСМ и заево тие бомби одеднаш да ги експлодира хашките случаи, со терминологија која помалку или повеќе ја заборавивме или досега или од сега до сега, сега в сушност е терминологија на мејнстрим новинарите, на власта кои веќе го враќаат поимот на злосторници, на терористи и така натаму. Мислам дека тоа е моје гледиште, од моје гледиште тоа е скрос непотребно, значи да работиме на стари рани. Од правна гледна точка тоа е затворен случај. Значи постојат процедури, факти, сето тоа поминато низ сите филтри, затворен случај. Меѓутоа, ако го отварате тоа сега, кои пораки ги дава? Дали ги дава пораките дека треба да се бавиме со тие случаи и да отвараме нови конфликти или да ги носиме во процес на ревидирање на амнестија баш на тие луѓе кои што се директно вклучени денеска во политиката. Мислам дека ова е еден автогол не само за СДСМ, туку и за и за во овој случај и за ДУИ кој што беа нели дел од конфликтот во 2001-та година. Законот за амнестија, значи од правна гледна точка донесен кога во 2002 година, се прави толкување, што по моје гледиште не ни требаше да се има толкување, тука требаше да игра главна улога јавниот обвинител, да ги затвори случаевите, затоа што ХАГ, по тоа што беше договорено во Охридскиот рамковен договор, требаше да ги преземе на товар, да ги реши случаевите кои што имаат врска со злосторствата против човештвото и геноцидот. Мене ми е комплетно јасно дека тие злосторства не застаруваат. И нормално, ако има дополнителни факти, тие треба пак да се иницираат. Но во никој случај не може тоа да го направи судството, за кое што веќе зборувавме предходно дека не функционира, никој нема доверба, а уште полошо ќе ги
не само дека ќе ги разбори меѓу етничките односи, туку и уште повеќе креира јас кој што ние не ќе можеме никогаш да го да го сближиме. Дали истото би го мислеле доколку на пример се отвори така реченото досие на Монструм? Монструм за значи Монструм не би требало да се гледа како албански проблем. Тоа е Монструм, пак е проблем на судството. За жал, се испревртува и се користи за повеќе одиконо на искористување за меѓурелигиски проблем, односно конфликт. Од моја гледна точка, тоа е случај кој што беше и тој беше многу комплексен, значи беше врзан и со претходни настани во Вевчани, беше врзан и со случувањата околу името, значи преговарањата со Грција, можеби исто така како еден флерт со меѓународната заедница. Да дефокусираш јавноста со жртви, па тоа е монструозна вистина. Апсолутно. Добро. Апсолутно монструозно. Величко, што вие мислите? За двете прашања. За двете прашања, да. Уште на самиот почеток при носењето на законот за автентично толкување на законот за амнестија, многу ми замерија на млакоста во мојата дискусија. Но ќе дозволите, може на некого ќе му изгледам, не знам како да кажам, недефиниран, може на некого ќе му изгледам вообразен, но јас ќе кажам следното. Дали денеска ние имаме предлог за закон што ќе го поништи законот за автентично толкување на законот за амнестија? Не. Тука завршува приказката. Значи, ако зборуваме за политика и ако претходно инсистирав на екзактност од професорот Лавович, јас и сега ќе инсистирам и во секоја прилика ќе инсистирам на екзактност. Мачо политиката за која зборував, исто така ќе оценам дека не е применлива секогаш и во се, напротив, треба да биде минимум применлив. Второ, ако сакаме да зборуваме отворено, дали во делот на Монструм сум изразил до сега скепса? Да, од собраниска говорница. Дали денеска е изразувам скепсата? Уште повеќе. Ќе изразувам скепса да се додека не се отворат случаите повторната истрага на Никола Моденов, не случајно го споменувам ова, и не случајно е правам таа врска, и ќе кажам дека додека постои од мистериозно самодавање во кофа на новинари во затвор, до сите овие работи кои што предизвикаа сериозна реакција во јавност, до тој момент ние нема да можеме да речеме дека сме ја нашли вистината. А очигледно сите ја бараме вистината, како што некои велат и вистината за Македонија. Од тие причини, отварањето до крај, и затоа е моето инсистирање не само на политичка, туку и на правна разврска. Овие докази мора да се најдат натаму, затоа што ќе потсетам една работа. Еве, јас може би сум во грешка, но во случајот на Монструм и во било кој правен случај, што е подобро? Еден невин во затвор или 100 на слобода? Виновни. Јо, тоа е старо. Еден, ни еден невин во затвор не смее да биде. Стара мудрост. Хумористичко правило во кривичното право. Стара мудрост, стара, но во секој случај. Тоа значи дека ако оваа држава не е подготвена да изврши ревизија на сето она што е спорно, тргнувајќи од истражни дејства за кои постојат сериозни сомнежи, завршувајќи со судски пресуди, никогаш нема да бидеме во можност да им гарантираме на граѓаните согласно на институционален капацитет за кој што зборуваме и кој не треба да е партиски и политички врзан, никогаш нема да им гарантираме дека може да имаат доверба во своите институции. Лабович, поинта за ова. Па, видите, добро прашање. Тоа беше седа само зашто ги отвара се. Веројатно е тоа нивна овој партиска проценка. Не би сакал да се, значи, мешам. Јас сепак не сум овде кај дојден како, што се вика, партиски експерт, нити, значи, страната на едната или на овој другата страна, туку еден објективен аспект да изогледам работите, но еве како више, значи, кој ме прашавте, сметам дека тие имаат според нивната проценка, значи, сознание дека би, значи, можеле да имаат политички поени, а на крајот на кришта секоја политичка или партија се, така да кажем, едноставно бори за тоа да добие политички поени на она што се вели, она што се вели политичката сцена. Тие нај, значи, веројатно сметаат дека не само овако македонските интереси, туку и албанските може да биде тука на некој начин, бидејќи имаме случаи кога овог жртви, значи не беа жртви само, значи, македонци, туку беа исто така албанци. Меѓутоа, според мене е исто така важно, ако не и да кажем поважно, дека во сите овие четири хашки, значи, случаи, ако два може да овој бидат поклопени, така да се изразам, од овој политиката, значи правно да бидат поклопени, односно политички да бидат или овако поклопени, меѓутоа два не би може затоа што тие никош не
овој застаруваат. Нема да застарува. Значи војната е злосторство. Не би смело да се Мислам дека никој не го спори незастарувањето на злосторствата против човештвото. Има една работа која ја врзувам сега со политичка конотација за меѓуетничките односи и Хаг и Мост ова и хашките случаи Монстру. Ќе си дозволам луксус да го цитирам Фейзе Хайдари, политички аналитичар и издавач на весникот Лајм. Вика, ќе биде многу наивно од СДСМ доколку поверува дека со помош на ДУИ ќе може да направат нова влада која ќе врати Македонија во еден нормален колосек. ДУИ се толку соживеани со ДПМНовската идеологија, што при првата шанса која ќе им се укаже, ќе му заријат нож во грбот на СДСМ и на Заев. Тоа значи дека е пораката, може би, ако е тоа аналитички, пораката е, многу е симптоматично, дали сега, в устој кога колку толку ги стабилизиравме релативно толерантни меѓуетнички односи, да се отвори сега тоа од аспект на пагиње на влада или формирање на прегрупирање на силите. Многу добар извадок прочитавте од господинот Фейзи, се согласувам потполно. Моето мислење е дека значи ние се криеме позади меѓуетничките односи. Во затоа и Заев не ги открива тие аудио снимки кои што се врзани директно за за ДУИ. Меѓутоа ова е многу страшно, затоа што како ќе очекуваме од господинот Заев да направи коалиција со било која влада, ако веќе постои сомнеш дека во другата страна има инкриминирани поединци или групи кои што и штетат на државата и на сите нас, најмногу ни штетат на нашиот џеп. Така да, ако некој биде заинтересиран да на вистина излезе во видели на вистината, тоа пред се треба да е ДУИ, а од друга страна и Заев, затоа што тој прво не може да направи коалиција со некој кој што е инкриминиран, од друга страна и албанците стануваат се поемансипирани и едуцирани во ова смисла што го спомна и професорот. Се освестуваат дека можеби не треба да се размисли на таков начин како досега се размислуваше, значи да се игра секогаш на карта на патриотизам, кој што веќе знаеме дека не функционира. Знаеме како се прават тие сценарија и за протести, тие протест притисоци и така натаму. Така да може да се случи како што е освестена албанската популација да го сврти вниманието кон новите политички сили, односно кон ето некои движења веќе се појавуваат од новата реформистичка ДПА на села, па БЕСА, па другите помали политички партии почнува да се мобилизираат, иако што во моментот се наоѓаат по некоја, да кажам, медиумско затемнување и тука има нормално влијание, имаат влијание и овај политичките партии. Монструм и амнестијата се исто така, овде директно поврзани прашања, треба да се решат и мене ми е страф дека ова може да оди во друга насока. Мене ми е страф најмногу дека ќе се третираат и теми кои што ги врзуваат директно учесниците, да кажеме, на воените ветерани. Затоа што во албанските кругови се уште се зборува и се чита по весниците, например, за случаеви кои што се на мистериозно исчезнати, мистериозно убиени, не знам во какви се не случаеви, каде што ги имате цела единица влегува во насред, чаир насред, бил ден убива човек, никој не знае што се случува. Или во Делогожда, во Струшко, истото се случувало. Насред бил ден, насред кафана, вие немате ден денеска решен случај. Што е тоа? Што се тоа? Тајни фаланги на ДУИ или на албанските фактори на мафијата или на политички структури нелегални? Да, може сето тоа што го зборувавте да биде, меѓутоа ќе остане спекулација се додека не излезат на видење. Меѓутоа тоа што и Иван го вели дека мистеријата вкупна со Младенов, со нашиот колега го заборавивме Таневски од Кичево и така натаму, овие монструм, сето тоа лебди која создава една тоа е најстрашното што може да отворена тензичност да креира нов судир во Македонија. Тоа ќе биде, мислам, не судир, тоа би било нешто од поголеми размери.
навистина од поголеми размери кои што не се само медведички мешанички. Што би било според вас причината за еден таков судар од поголеми? Па ова што го зборуваме хипотетички, сега ако излезат на пример дека постојат единици за ето за пресметување кои што ниту постојат формално во ни едно од системите, процедурите, односно од државните институции. Кој ги контролира тие единици? Па, имате индици или имате информации? Не би знаел, ја го читам, значи тоа што го кажуваат и воените ветерани повесници да пишуваат цело време за такви сценарија. Што вие мислите, ова е прв податок ваков јавен соопшти? Па, видите, јас мислам дека оваа илустрација всушност позади вас очигледно не била така лоша. Ние доаѓаме до тоа и сите се огледуваме дека овде сме соочени со слепа улица. И затоа има луѓе кои што ќе излезат и во јасно во платформа како што ние тоа го сторивме, ги кажавме сите овие работи за кои што зборував претходно. Ајде да ве потсетам на уште нешто, ни текна на некој текст и токму во фокус во времето на Младенов кој што зборуваше за некакви тројки, за некакви фаланги, мислам дека исто така беше споменат. Значи тоа се веќе јавно пуштени спекулации. И во услови во кои гледате дека можело на многу чудни начини да се набавува опрема за полицијата, во услови кога гледате за службата за државна безбедност, кога гледате дека гумените куршуми и онака тивко-тивко, ама на брзина се јавија во законските решенија во ова собрание, на кое патем речено, токму заради целокупната драматика и динамика на оваа политичка криза, никој веќе не приметува што се случува и што се носи во собранието. Секако дека ќе видите дека многу подлабока е кризата и ризиците се големи. И при тоа, не зборувам за ризик на меѓуетнички, само како што сме навикнати да слушаме меѓуетнички тези и слично. Па вие земете ги денеска, еве и прашањето кои што ги поставувате, земете ја следната илустрација. Забележувате дека Груевски спровел во делот на согласновени објавени разговори, дека Груевски спровел постапка во која со индигнација, со гадење, он нешто таму побарал претениците да протнат така во собрание, тој да не се идентификува. Денеска дискутираме дали погрешил Заев што ја објавил таа работа или не. По ово излегува дека единствен лик кој што нема никаков проблем и само има позитивни поенти на контото е Али Ахмети и Дуи. Така ли е? Значи, во тој момент, всушност, ние зборуваме за еден судир кој што не е меѓуетнички, туку забележуваме дека разликите се сега строго етнички. И дозволете уште една работа. Значи, бидејќи јас немам резервна приказка за еден и за друг собир, за една и за друга телевизија, ќе го поставам следното прашање. Дали ние уште долго време ќе имаме и разбирање, значи, од сите немакедонски заедници, не само од албанците. Значи, дали забележуваме што се случува околу нас? Вчера го слушам и во не само во политичка смисла. Ова мачо политика на силна вилица и така натаму, на силен вокабулар. Дали сме свесни дека бизнисот се потешко оди во Македонија? Дали сме свесни во делот на гасоводите? Јас го слушав вчера Пешевски. Каков и да биде вели излезот, исходот од иранските разговори и од легувањето на Иран во гасовод, нас не е се едно, па не е се едно. Вие треба да бидете подготвени. Што ако Иран влезе, за колку време ќе го постигне капацитетот на производство, за колку време вие ќе имате пристап до газ по одредена цена, треба да проектирате, вие треба да создавате пари, наместо парите да ги обезбедуваат странски кредити. Ова се теми за кои што, нели, големата политика нема се занимава, се извинувам за оваа дисгресија. Добро, Иван Величковски, Алберт Хани и Миодрак Лабович се во дебата. Мислам дека прашањето на меѓуетничките односи е дежурна тема во Македонија и во овие топ теми и ќе биде уште долго време, но јас сега само за миг ќе се вратам на вистината за Македонија или на сите неизвестности околу тоа, на една граѓанска платформа или на една повеќе би рекол партиско граѓанска платформа. Објавена политичка бомба во Битола, во која централна фигура меѓу другото е Силјан Мицевски. За овој бизнисмен кој беше екс градоначалник на Битола, кој беше во еден период осомничен па ослободен за големата афера ТАТ во времето на СДСМ, кој потоа стана еден од главните олигарси на оваа власт. Значи тој Силјан Мицевски под диктат на Владко Чинговски се потуре и вели абе кој нема сите ќе ги избркаме, кажи ми ги само и готово ќе биде. И тоа своите вработени. Сега, прашањето станува не само заради тортурата врз
приемот на неквалитетни кадри во државната администрација, туку и врз партизацијата на вкупните состави на вработените и на работниците. Интегритет, синдикални права, колективни права, СКН велат. Знаете зашто? Затоа што може би има право, не може би, туку сигурно има право, универзитетскиот професор и еден од најдобрите познавачи на администрацијата, професор Гоцевски, кој ја даде денеска за ТВ Телма и за нашата Јулија следнава изјава која можете да ја видите. Погубно за која било држава е доколку и во јавно, па и во приватниот сектор се вработуваат неспособни лица. А уште по-погубно е доколку видете правен поредок и у суштина способност на една доминантна политичка елита, волја и способност да го наметне во стварност и да го спроведува правниот поредок таков каков што е. Доколку формално-правниот политички уставен поредок, законите кои што ги признаваме, кои што ветуваат дека треба сите да сме еднакви пред законите, особено при вработување во јавен сектор, доколку се изигруваат, доколку се мотаат од страна, не да е погубно, туку се играме со правниот поредок. Се преправаме дека тоа е плод на нечија машта, еве ние сме сега тука, и ајде ке си ги вработуваме како сакаме и ке кажеме дека се е во ред. Најпогубно е. Така формулирано прашањето заслужува само вака формулиран одговор. И квалитетот е доведен во прашање? Дручноста, комплететност? Тоа е второ прашање. Тргнувајќи од предпоставка, која што не можам сега да потврдам, дека секој граѓанин кој што е член на политичка партија воедно и неспособен и ништо не знае, бидејќи тоа е погрешна предпоставка. Така, тргнувам од една страна, дали лицата што се вработени преку протекција, преку политичка патронажа. Тука имаме формални повреда, повреда на процедура, повреда на начало на еднаквост. Така, ако одиме од предпоставката дека лицата што се вработени не само што под политичка патронажа се вработени, се и некомпетентни, тогаш имаме, како да кажам, вулгарна повреда и на правен поредок и смевање на јавната служба и слично. Меѓутоа, земено во предвид дека тргуваме од предпоставката дека тие што се вработуваат и се вработени под политичка патронажа и не се компетентни да вршат својата работа. Океј, бидејќи сепак лошо е да кажеме секој член на политичка партија воедно и глупав, неспособен, не знае да работи и тоа не би било потполно оправдано, така? Во врска со јавните вработувања и во Република Македонија и во повеќето постсоцијалистички држави. Може би и надвор од контекст на вашето прашање, меѓутоа ве уверам дека е соодветно на актуелните збиднувања кај нас, не е сам по себе квалитетот на правната рамка тој што треба да се спори. Социологијата на вработувањата во јавен сектор кај нас не дозволува премногу транспарентност, премногу слобода и да кажеме еве се се работи фер и фер и како што треба. Зошто? Прво има преголема побарувачка кон сигурна работа. Сигурна работа е она која што знаеме дека сигурно ќе даде финансиска компензација на крај месец како плата. За жал во услови на дисфункционален пазар на труд, неспособна економија, тоа е сеуште јавен сектор. Колку год вие да воспоставувате квалитетна правна рамка која што наметнува транспарентност во постапката за селекција на вработениот, тестови, прозирност, доколку сите актери вклучени кои што треба да ја спроведат таа постапка, значи и луѓето што го објавуваат конкурсите, и луѓето што ги спроведуваат самите постапки за тестирање, и луѓето што спроведуваат интервју со кандидати, и на крај луѓето што треба да ги потпишат решенијата за вработување, така, значи една широка мрежа, така, на актери, хипотетичка ситуација предпоставуваме, ако има коинциденции тие не можам да ваучирам за нив, ако сите они се согласни дека треба да се оствари патронажа, да се намигне пред едни кандидати визави други и најтранспарентната постапка паѓа во вода, затоа што има консензус и од кандидатот што се пријавува и од една широка мрежа на луѓе на различни места кои што си намигнуваат и велат, добро, ајде нека биде тој. Во таквиот случај правниот поредок се изигрува. Тоа беше професор Драган Гоцевски од Правниот факултет кој се занимава со управно право и јавна администрација. И мислам дека се отвара прашањето за оно што вие го викате еманципација, нели, на институциите. Но, од еден друг аспект, ако вие имате у последниве десетина години 45 до 50 илјади примени, неквалитетни или квалитетни кадри во јавниот сектор, кои се трансформирани
Остајте ги јавни, овие приватните предпријатија каде што можеш да врши притисок, кои се трансформирани во гласачка машина. Каков е квалитетот на јавните институции? Лабович. Да, господин Шумовски, све ова што го кажа е исправно, точно. Немам забелешки. Меѓутоа тоа се пак мораме да кажеме констатации. Не го познам човекот и не би сакал да коментирам за нели личности кои не се тука да нели може да ми одговора. Но ние имам утисок, не само овој, да кажем, почитуван, како да речем, професор. Гоцевски. Така. Туку виде целокупната интелектуална елита како да се едноставно надпреварува кој ќе ги, значи, така да кажем, опише поубаво, по, значи, онака духовито работите. Тоа се констатации и евентуално желби како, но нема решение. Што е за се тоа решение? Значи, основниот главен проблем е дека кај нас не се спроведува закон. Тоа дека имаме ова што го слушам и што ви го рековте. Значи, пазите, ова партиска патронажа. Дека имаме кронизам, дека имаме, пазите, непотизам, дека имаме едноставно непрофесионални стандарди. И во ситуации кога нашите закони се јасни, имаат, пазите, јасни критериуми за она што значи професионални стандарди, тие не се почитуваат. Што е проблемот? Проблемот е како да се намали огромната концентрација што на овако моќ која со ништо не е, како да кажам, контролирана, која со ништо не може во една система да биде контролирана во оние случаи кај што е, пазите, интересно заинтересирана од, пазите, овој, ако сакате, лично партиски интерес, од партиско владината врхушка. Не постои клучна државна институција која значи може де факто да го направи тоа. Дали е тоа, значи, мок со владење? Само да го завршам ова, да. Затоа што нема време. Значи, видите, волјата, видите, политичката волја е, видите, многу важен фактор. Значи многу, но ние не смееме согласно на што кажав, тие наши специфични дерменички фактори да, видите, градиме систем на кој што тој систем ќе се базира на таа политичка волја. Ние мораме да имаме систем, да, значи, направиме таков систем кој што по силата на самиот систем ќе го споредува законот. Ја имам конкретни решенија ако ми, значи, дозволите. Ама да ви кажам, да, вие зборувате во еден текст за утопија на Четврта република и зборувате за ова, се ви го најдов тој текст за концентрација на неконтролирана мок. Добро. При што тврдите дека, и го спорите тоа, што може да биде теза за дебата, тоа е дека така речената преодна голема коалиција и така натаму нема да го реши прашањето на концентрираната мок и со тоа решението за кризата. Не. Туку, видите, секоја криза, покрај тоа што има лоши работи, има и една добра работа. Мобилизира, ангажира авангардни креативни сили. Ова се, пази, шансите, условите кога тие авангардни креативни сили може да бидат, и ако се таа, пазите, преодна политичка влада формира, а све оди кон тоа не би било најдоброто решение. Најдобро е секоја една земја да си има одговорна политичка влада, секако дека тоа не е најдоброто, но ако се тоа формира, освен според мене, ако се формира, значи освен што, значи, треба да ги тие избори спреми, да ги овако пречисти избирачките списоци, треба да ги да отвори пат за овие подлабоки, значи, реформи преку уставните измени, на овој начин што ќе се намали таа огромна концентрација на со ништо неконтролиран мок, не само на ова влада, него на сите досегашни влади, бидејќи видите, ако имате вие систем во кој што се пазите, имате она што се вели, што отворени можности, значи лоповот да краде, пази, кој е тој кој што... И има ситуации во кои што, како што кажавте, пример Унгарија, значи, ќе се јави тако премиер со личен интегритет, со, пазите, политичка волја. Романија. Но Романија. Тоа се по исклучок. Ние, значи, не може, тоа се, видите, премногу флуидни, релативни категории, добро, значи, интегритет. Само да го довршат. Умешност на возможност. Да, меѓутоа, видите, затоа ја викам. Бидете реални, барајте го невозможното. Значи, не може, ако ние се... Ако ние се... Јас зборам за конкретна платформа. Не, само да го завршам. Ке ми изволите да завршам, пак... Значи, видите, според мене, ако се тоа направи, ако се успе да се направи таков систем, имам и конкретни решенија, во кој што нема да биде како сегмент јавното обвинетето. Сите, пазите, клучни државни институции и ќе се создаде еден, значи, нов развен систем на, видите, поделбата на кој власта, што е клучен проблем сега. Веќе клучниот проблем е кај нас е сега невладењето на правото. Добро, тоа го детектирате. Ама видите, не ме оставате да ги кажам. Немаме политичко мнозинство. Не ме оставате да ги кажам решенијата кои се. Да видите, да видиме дали имате вие евентуално подобри решенија тоа што нуда. Ама ние не можеме да зборуваме за уставни промени во парламент,
чиј кој има спорен легитимитет, легалитет, ако се формира преодната политичка влада. Тоа е шансата тој ќе изврши својата техничка улога формирајќи концентрациона влада. Преодна влада е од систем во систем. Техничка влада спроведува постојано законодавство. Нема играње со термини. Има јасна политичка цел таа влада. Според она што ние го кажуваме. Меѓу кои 8 точки можете да ги проверите на веб страната. Дел од нив ги изложив тука. Но она што е многу битно е реституција на имотот стекнат со притисок и употреба на мостови на власта. Ама кои институции Ибон ќе го прават тоа? Дали овие институции? Концентрационата влада мора со како на врз основа на јасна политичка одговорност на нејзините чинители, ги кажувам. На нејзините чинители, јасна политичка волја и одговорност, преземена со политичкиот договор. Јасен термин, врз основа на преземените задачи, меѓу кои и попис, а не само прочистување на избирачки список, врз основа на преземените задачи, таа ќе го има дефинирано својот временски рок, кој може да биде оптимален, година или година и пол како сакате, не лицитирам тука. Но она што е битно е дека штом политичките субјекти ја преземат одговорноста, тие веќе не може да бегаат и да ја бараат вината во некој друг. Овде е момент за презимање одговорност. Ама Иво, немаме, видите, 24 години кога некој преземе, извинете се, вие ме прекинате. Ама само да ви кажам сега, вие ме прекинате, слушате, ние имаме 24 години систем кај што некој превзема со овие да ви кажам овакви флоскули. Јас сега ќе ви кажам демагошки флоскули со овие. Затоа што 24 години некој вика дека ќе ја преземе политичката одговорност, а ние гледаме што се случува. Ако вие не сте, не само вие, ако значи политичката, интелектуалната елита не е свесна за ова што го зборувам дека кај нас е значи потребен еден нов систем за кој што е потребна критична значи маса, свест, ја се согласувам дека свесна политичката волја како првичен момент ќе видите биде тука потребен. Но во видите подоцнежен период тој систем значи нема да се само базира на таа политичка волја. Политичката волја секако ќе биде еден од чинителите. Но систем кој што се базира само на политичка волја, авторитет, морали, што знам, овако кредибилитет и така на тоа. Тоа се видите премногу флуидни категории во вакво фрагилно општество. Дозволете само се, не ме прекинувајте. Ако дали вие сметате дека на пример јавното обвинителство како клучно еве и судството, уставниот суд, еве едно јавно обвинителство може тоа да го направи, ако го вие на пример смените сега да кажеме Зврлевски, ставите некој нов кој ќе биде тој. Тоа ќе кажам на почетокот. Ма не, ете само се враќаме назад. Кој ќе го бира тој? Тука е клучното прашање. Професор, јас зборував за 8 решенија што сега ги напоменав. Вие не кажавте ниту еден. Ама чекај се, не го оставите. Денеска. Не ме оставите да кажам, ја имам, видите, 15 страни конкретни решенија. Ќе ми треба две емисии, професоре, за тоа. ЕПП, се враќаме на кушното прашање. Дали е возможно да дојде до политички дил кој би можел да ја реши да не излезе од оваа криза? Што? Одиме? Одиме? Лака не знам само кај одиме. Повеле. Да. Еве вие спорите на пример теза дека широката владена коалиција може да биде реално очекувана опција. Видите, не спорам, таа има свои, значи, овие определени нели предности. Меѓутоа, значи сметам дека вистинската концепција е она што го реков на самиот почеток, системски, една вкрстена серија оптимално независни институции од значи самата извршна власт. Тоа може да се оствари на еден сосема нов начин ако се овој конституираат нашите клучни државни институции. Дали вие сметате еве на пример јавното обвинителство дека би било подобро да се остане со ова истото решение или како некој предлози што има да го на пример бира што там политичката разбеше опозиција кој што ќе биде видите пат една ситуација кај што таа може заради значи остварување политички свој овој поени да ја сврти целата значи топка или пак е, само дозволете. Мислам вам не е ова презентација на вашите политички становишта или погледи. Јас ви давам доволно просторно, мислам дека стално се враќате на иста теза. Зошто не би можело или дали би можело да биде широка? Истата теза, меѓутоа со видите конкретни решенија нема стај да ви кажам конкретни решенија. Повелете, Хани. Широка коалиција мислам дека може, но тоа не може без да се ги расчистат политичките партии работите внатре, без да се расчистат со криминалот. Демократизацијата мора да дојде во политичките партии за да имаме широка коалиција. Преодни, технички, концентрирани и не знам какви све не влади би можело да биде, мислам дека би можело да бидат од корист за ситуацијата во која што се наоѓаме, но што и да правиме,
ние знаеме и сме свесни дека сите овие списоци, избирачки што треба да се исчистат, пречистат, пасошите, цензусот, овој пописот да се направи, сето тоа бара време. Бара време што можеби ќе ни треба да дојдеме пак до редовни избори. Така да може да пореално е да зборуваме за предвремени избори или регуларни избори, него вака. Иначе, во однос на претходната тема, само сакав да напоменам дека јас решението го гледам за подоброто на Македонија, решението едноставно го гледам во заедничка соработка на сите за да се дојде до вистината. После вистината, мислам дека прво треба да се работи на тоа што господинот Иво и го спомна, бизнисот, предприемништето, да се ослободи администрацијата, да се ослободи државата од товарот на администрацијата. Таа бројка е голема. Иван, со поинт. Концентрациона влада, апсолутно. Таа е таа која што ќе овозможи, прво и основно, развластување на грувести во неговата партија. Тој ќе ја влече оваа криза, особено до моментот додека не го заврши собствениот конгрес за да ги засили своите политички позиции. Втора работа, концентрациона влада не значи без ВМРО, таа значи без контролата на Груевски во ВМРО. Трето, зашто да не зборувам за оно што е потребно. Тука јас спорев, како партиски лидер, вие нудите легитимна партија и нудите решенија? Да. А зошто да не се понудат решенија, бидејќи кризата, секоја криза а бара добро, решенија? А кои се вашите решенија? Дали има кои се вашите решенија? Веројатно, изгубили концентрација во мене. Мислам дека овие прашања и понатаму може да бидат, може би ово и поширок состав. Завршуваме, утре е Велики Петок, јас и Телма и сите, мислам дека треба да ве оставиме малце да промислиме, да се ослободиме од ова негативна енергија. И во понеделник ќе видите една дебата која е снимена, во која учествуваат университетски професори и владиката Климет и монсиньор Циримотич околу признавањето на Македонската православна црква, околу отегеността на свештенството од паствата и нивниот хедонистички пристап, околу пристапот дали христијаните се обединуваат од предстравот од муслиманството и од ИСИЛ. Гледајте топ тема дури во понеделник. Пријатно. И од мене срекни Великденски празници.